А спремна ли е тактиката за Барселона? Спремни. После два натпревари оваа сезона, може ли нешто ново да се појави или да се изненади каталонскиот гигант? Ние игравме против Барселона во новември, мислам, ако е далеку, многу, многу далеку. Јас мислам и сака да кажам дека мислам дека ние сме подобра екипа сега, дека можеме да играме подобро и ова е што јас чекам за утре, дека можеме да играме многу добро натпревар против Барселона. Може ли да се издвои од каде доаѓа најголемата опасност? Дека треба да играме многу добро на почеток до крај. Е многу важно први минути, зашто Барселона игра многу добро кога е со разлика. Ако ова е што јас сакам, дека ако можеме да играме добро први минути и натпревар е така за нас или за Барселона, јас мислам дека после може да биде добро за нас. Очекуваш ли можеби атмосферата да влијае на играта на Вардар? Беше како дел од публиката последните две сезони тука, сега си како тренер. Атмосферата во Јане Сандански е одлична, одлична. И тука не може да биде исто вака. Само можеме да кажам фала многу, благодарам за сите кои дојде тука, кои ќе биде во Колн Арена со Вардар, кои сака дека Вардар победи. Ова е важно и благодарам на сите.